Добар ден на сите. Извинете малце за доцнењето. Најпрво би сакал да се заблагодарам за присуството на председателот на владата, господинот Мицковски. Сакам да изразам посебно задоволство од континуираната поддршка и помош што ја добиваме од амбасадорот Рохас. И оваа тркалезна маса е дел од проектот на Европската Унија за зајакнување на капацитетите на Уставниот суд. Ви благодарам многу, амбасадоре. Тука со нас е уште еден голем поддржувач на Уставниот суд и на неговите капацитети, амбасадорот на ОПСЕ, господинот Вал. Ваквите собери, како денес, значат само едно, дека процесот на унапредување на владењето на правото и заштитата на слободите и правата е постојана обврска на секоја демократска држава и на сите институции кои го носат тој товар. Денешната тема, опсегот на уставната тужба, односно кои слободи и права што се предвидени во Уставот треба да бидат предвидени за да уживаат непосредна уставно-судска заштита. Гледате, не случајно е поставено така. Значи, не постои дилема дали е потребно воведувањето на уставната тужба, туку дилемата секогаш била кои слободи и права што се предвидени во Уставот треба да ја уживаат таа непосредна уставно-судска заштита. И ова е тема која долго време е во радарот и на стручната, и на општата, па и на политичката јавност. Денес со нас е и представниците од ЕУ, имаме представници од струката, секако моите колеги уставните судии, и кои имаат што да кажат, ја нема да трошам многу зборови на тоа. Повеќе би сакал да се осврнам на дел од разговорите што ги имав со председателот на владата. Клучно и суштествено за една правна држава во која владее правото е независноста и самостојноста на Уставниот суд. Но таа цел не е цел сама за себе. Значи, таа цел е за да може да се Уставниот суд да извршува својата примарна функција, да ја обезбеди супрематијата на Уставот во правниот поредок, да ги заштитува слободите и правата на човекот и на граѓанинот. Затоа е потребна таа независност и самостојност. Но тоа не е можно да се оствари само од Уставниот суд. И затоа ми е драго што со председателот на владата имавме многу конструктивни разговори, пред се околу воведувањето на уставната тужба, околу воведување на уставен основ за закон со кој ќе бидат дооперационализирани уставните одредби, буџетската независност и така натаму. Јас често кажувам, патот на разумот е еден. На тој пат соговорниците или ќе се сретнат, или ќе се разминат. Драго ми е што денеска со председателот на владата се сретнавме и дека имаме скоро идентични стојалишта по овие исклучително важни теми за уставното судство. Политиката треба да ги тргне рацете од Уставниот суд, односно од судството генерално. Уставниот суд има своји обврски што треба на тој пат да ги исполни. Тоа е да делува надпартиски, надетнички, надверски, над било каква афилијација, само и само за да ја обезбедува супрематијата на Уставот во правниот поредок, хармонијата на правниот поредок и да ги заштитува слободите и правата. Но, повторно ќе кажам, на тој пат Уставниот суд не може сам да ги оствари овие примарни цели. Затоа ни е потребна диалог и соработка со извршната и законодавната власт. Нема да должам многу, тука сме за да ги слушнеме мислењата, особено од председателот на владата, од нашите партнери, од струката, од моите колеги. Ви благодарам на сите за присуството на оваа конференција. Благодарам почитуван председател на Уставниот суд Дарко Константиновски, почитуван председател на владата Христијан